Денеска ја славиме радоста на еден од најсветите денови, Бајрам. Ова е ден на духовно прочистување, на прошка, солидарност и љубов. Бајрам ни носи можност да се зближиме со нашите семејства, пријатели и соседи, но и треба да се потсетиме на оние кои имаат потреба од нашата поддршка и внимание. Особено треба да се посетуваат старите, треба да бидеме солидарни кон нив и за тие кои што немаат. Ова е време кога треба да ги зацврстиме нашите односи, да шириме добрина и да градиме мостови на разбирање помеѓу луѓето. Да не заборавиме дека вистинската убавина на овој празник не е само во славењето, туку и во споделувањето на среќата, во подадената рака и искрената насмевка. Во оваа прилика сакам од срце да им го честитам празникот на сите муслимани. Нека овој Бајрам ни донесе мир, здравје, среќа и благосостојба. Нека ни биде потсетник дека заедно сме посилни и дека преку љубов и почит можеме да создадеме подобро општество за сите нас. Бајрам Шериф мубарек олсун.